не е убаво ние на овакви денови едноставно да плачеме, да бараме само правда, а на место да зборуваме за некои убави работи кои држава треба да ги направи во интерес на лицата со попрчност. Таа ситуација која што се пролонгира веќе од јуни месец, затоа што личната асистенција и негователите претходно функционира одлично сега на Министерство за труд и социјална политика, сега демографија и млади. Со тоа што парите кои што беа доделени преку Светска банка и Европски фондови беа наменети од таа причина да можат лицата со попреченост да имаат лични асистенти за нега во домот, на работно место, да ги придружуваат до здравствени установи, во зајавен живот и така натаму. Да можам да ги покривам основните животни обврски во домот, морам да работам, да ги убавам работните обврски и за таа причина е ангажиран тој личен асистент да може после училиште да го придружува него во останатите негови активности тие 4 часа. Кусур години ова држава никако да мрдне од местото. Ама тоа ќе се случи кога ќе имаме здрави институции, кога ќе немаме политичари со посебни потреби.